гледачи, здраво! Јас ви мафтам, ви мафтаат и малите и прекрасни суперзвездички, кои што денеска заедно со мене овдека во нашето капче, каде што се дружиме и забуваме, т.е. игротеката Greenhouse, ја дочекуваме новата 2014 година. Суперзвезди, дали сте добри? Сакам да ве прашам, како ви помина 2013 година? Супер! Тие шо одат во градинка, добиваа ли многу петки на рака? А оние на училиште шо одеа, добиваа ли високи оценки во дневник? Браво! Имаше ли многу љубов? Да! Многу гушкање во 2013 имаше? Да! А бевме ли добри со маме и тато? Да! Што сме биле такви, драги гледачи, дефинитивно сме заслужиле еден специјален гостин во новогодишната ноќ да влезе низ оджакот во нашиот стан или куќа и под новогодишната елка да ни остави што? Подарок, леле, ова емисија снимаме неколку дена пред нова година, ќе емитуваме веднаш по нова година, а денес ќе видиме кој какви желби има и што сака да му се случи во новата 2014 година. Јас сум расположен, верувам дека сте новогодишно расположени и вие, почитувани гледачи, а сега да ѝ пратиме безброј бакнежи на оние кои што ни гледат, јајде да им свирнеме со свирчињата и да ги поканиме заедно на оваа прекрасна, убава новогодишна забава, заедно со нашите спонзори Фанки и Вива Сокови. Се журкаме! 3-4! Јес! Правиме новогодишна журка! Што гледате прекрасен новогодишен амбиент и атмосфера, почитувани гледачи, овдека во игротеката Greenhouse, сакам да им се заблагодарам на нашите денешни спонзори Фанки и Фрипси. А сега да им пратиме бакнежи на сите што не гледат и да се представиме. Еве да видиме со кој сега ќе разговараме. Здраво за Елеонора. Елеонорче, прекрасно си облечена, денеска си ти вистинска дада мразица, така? Кој те дотера вако во новогодишно? Мама. Браво за мама, стани, може ли да го покажеме ова облека што ја носиш ти, ова фустанче или како да го наречам, браво, колку си убава, колку си прекрасна. А сега одиме да се видиме и да се запознаеме со овој батко, повели Злато седи до мене. Како се вика Злато? Димитар. Димитар, браво. Колку години има Злато? 5,5. 5,5 години, ти си голем дечко, така? Да. Кажи ми, ти дома си главен? Понекогаш. Понекогаш, значи ако... Ако се задржувам, гладен сум како мечка. Ау, браво си. Кажи ми, што ти интересира тебе во животот? Што сакаш најмногу да си играш? Па, разни работи. Што ти е најинтересно од твоите играчки кои ги имаш дома? Па, Бентен, такви работи, супер херој. Супер херој, браво. Кој е твојот главен херој? Супермен. Супермен, браво. И мене ми е главен херој, диме да си жив и здрав. А кажи ми сега ти, беше ли послушен дома? Па, мама, понекогаш и бели права. Понекогаш бели правиме. Какви бели правеше ти? Страшни некои или не многу? Не многу. Не многу страшни, браво. Ти си, како што можам да видам, на вистина неодолив и знам дека дедо Мразки тебе ќе дојде за нова година и под новогодишната елка ќе донесе што? Подароци. Подароци, разно, разни пакетчиња со чоколади, бомбони, све. Но и по некоја играчка, што би сакал дедо Мраз да ти донесе тебе, Злато? Неколку играчки, малце бладичко, една играчка, бинте, мама и мами, затоа неќам. Браво, дедо Мраз, ќе му треба голема торба да земе кога ќе дојде кај тебе, Димитар, да си жив здрав. Фала ти што беше дел од ова наше дружење, ти благодарам многу. Драги гледачи, еве тука е некаде крајот на ова наше денешно дружење. Драго ми е што на убав начин ја завршивме 2013 година и на ист таков начин ја почнуваме новата 2014 година. Другарчиња, ќе мафнеме ли на сите што не гледаат? Драги гледачи, ви посакуваме се најубаво. Нека ви биде срекна новата 2014 година и сите желби во животот да ви се исполнат. Бидете живи, здрави, весели, срекни. Ве чекаме да се дружиме заедно во нашите емисии. Суперзвезда продолжува со несмалено темпо во новата 2014 година. Бидете весели, срекни, здрави, живи до нашето следно издание. Остануваат 7 дена. Се гледаме. До тога слушајте ги мама и тато и поминете си најубаво на свет. Чао од мене, чао од прекрасните суперзвездички. Чао, чао, чао.